Немам ни куќа, немам имот, немам ништо. Дека има работа, тамо работа, поработувам, дрва цапа, реда, слушам. Некој не ми плаќа за еден ручок или доручок работа. Ова 24-годишно момче од Елчево го живе животот на социјалното дно без работа, социјална помош и со големо бреме за секојдневно преживување. Тој е само еден од илјадниците граѓани кои статистиката ги вбројила во категоријата сиромашни, која во Македонија изнесува 30%, а бројот на приматели на социјална помош споредбено со 2007 се намалил за речиси 40%. Најсиромашните граѓани во Македонија живеат како тие во Африка со под 1 долар дневно, односно со 22 денари во Македонија. За ова момче и тие како него, активистите од граѓанската иницијатива 8 септември побараа минимален достоинствен приход. Ќе доставиме барања до владата, ќе доставиме барања до собранието за зголемување на социјалната помош, сметките за струја на социјално загрозените да бидат платени, пошто тие живеат со 22 денари дневно. Едноставно ќе опфатиме се за да имаат најсиромашните, социјално исклучени граѓани, да имаат понормален живот во државата. Според анализите на граѓанските активисти, 65% од примателите на социјална помош се материјално депривирани, односно оставени се на преживување. Или што тоа значи? Дека 4 од 9 ставки на Европска Унија не се покриени со тие пари. Тоа значи дека тие немаат можност да јадат секој втор ден месо, дека тие не можат да покријат пари за топлење, дека тие не можат да си обезбедат еднонеделен одмор. За Царевска потребни се реформи во социјалната заштита и анулирање на феноменот во Македонија на сиромашни вработени во услови кога највисоката нето плата во 2011-та е 245 пати повисок од просечната или 631 од минималната. Овие дебати дискутираме со граѓаните за реформа на социјалната заштита. Тоа значи активна социјална заштита. Од една страна да ги зголемите трансферите, втора работа да направите инклузивен пазар на труд и трета работа да направите квалитетни бесплатни сервиси за граѓаните, што значи дека центрите за социјална работа ќе ве водат до излегување од сиромаштво, агенциите за вработување на вистина индивидуално ќе ги проценат капацитетите и ќе ве водат до вработување. Трибини на тема сиромаштија ќе се организираат во 17 општини во државава, а наредниот месец оваа граѓански иницијатива ќе биде доставена во парламентот на јавна расправа.